Денес се наоѓаме пред објектот на старото училиште во село Љубојно, кој е еден од најзначајните објекти во Преспа, како по своите архитектонско-уметнички вредности, но многу повеќе по своите културни и општествени вредности. Имено тој претставува местото каде што по завршувањето на Втората светска војна за прв пат во Преспа се започнува настава на македонски јазик или второ училиште во Македонија. Тој претставува место каде што локалното население ја градело својата самосвест за посебноста и за она кон кое што припаѓа. Но за жал, еден долг временски период ова училиште беше оставено на забот на времето, што може да се забележи од денешниот негов изглед, но со прогласувањето на селото Љубојно за заштитена споменичка целина, како и со иницијативата на владата на Македонија за инвестирање и негово обновување, всушност се започнува со реализацијата на сонот на многу генерации на ученици кои што со нетрпение го очекуваат враќањето на сјајот на ова училиште. Овој објект не е замислен по својата функција да претставува, како што многумина замислуваат, само статичка музејска форма. Напротив, овој простор треба да биде една динамична категорија во која што луѓето ќе може да го најдат своето место и каде што секој кој што ќе дојде ќе се пронајде, ќе добие нови сознанија за македонскиот јазик, за локалната култура, но и генерално за културата и постоењето на македонскиот народ. Тоа треба да претставува простор во кој што секој од нас и секој оној кој што ќе дојде всушност ќе се почувствува како дома. Благодарам.